Умира некое педерче, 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 не као овие кремовите новите што се кај нас, испаднати. Педерче, класично. И оде ке Свети Петар, и Свети Петар му вика: „Е, бе, баца, ти шо направи, кај да те праќам сега?“ „Ем, не знам ја ништо, јас педерче, друго не знам ништо да правам.“ „Е, ај ќе видиме сега што ќе каже Еламето, книгата.“ Отвара книгата, се наведнуе вака, вија, фуп, од позади. И вика: „Шо правиш ти, бе?“ Викам: „Ништо, јас педерче, ја не знам ништо.“ И, ај, вика, уште еднаш ќе се повтори, ова е готово, вика, одма на шефот му ѕвонам и те сече, и он па многу опасен, многу лош. И вие па се наведнуе, вие па одзади, тенк. „Што правиш ти, бе?“ „Леле, вика, сега ќе видиш.“ Зима телефонот: „Ало, шефе, има случај долу, иди одма, не можам да поднесувам. Оди ти, реши го, ја не можам да се справам со него.“ И иде господ згоре: „Шо бе, баца, шо е проблемот?“ Му вика: „Не знам ја, педерче, јас друго не знам ништо да правам.“ „Добро, сега ќе видиме у книгата што кажува.“ Се наведнува господ и на господ. Трак, замина возот. „Ништо, му вика, ти, баца, за тебе прошка нема, право у пеколот, да не те гледам.“ И го испраќат у пеколот и после некоја година господ ќе оде на кафе ке ѓаволот, колеги. Оде, влево у пеколот, птици певат, дуат, си пеат, си свируцкат, трава никнало, дрва расцветале, цреши, јабаки, било шо, не знам шо таму. И вие, господ го фаќа смеа, нормално, сега вика, ќе го драпам, вика, ич не го оставам, вика, вака нема шанса, тука треба да горе, вика, треба луѓе да пискат тука. И оде и го гледа, знаеш, по патот на едно дрво, ѓаволот на една јабака се навалил вака, ама се туфка, се мрште, не му се прави ич муавет. Му вика: „Е, бе, баце, му вика, шо направи, шо ево, вака ли ти опасен, зол, ова, она?“ Му вика: „Баце, ој ти наведни се оѓин запали да те видам.“